Со вклучување на Алијанса како нов коалициски партнер во владата се обезбедуваат сите услови за политичка стабилност и зголемена ефикасност на собранието и институциите. Стабилност и ефикасност која ќе придонесе да продолжиме со реформите во економијата, во судството и во однос на интеграцијата на земјата во Европската Унија. Упатуваме порака до алтернатива, дека вратата за соработка е отворена и понатаму. Овие времења се важни за Европската еднина и за економските реформи и ги повикуваме да се издигнат сите на тесно партиските интереси и да размислат уште еднаш. Иако алтернатива не одговори на понудата за продолжување на соработката, партијата е добредојдена со свој придонес во Европската коалиција.